Навелешани кои завчера не се појавија на вакцинирање во Кавадарци, вчера не им било дозволено да се вакцинираат во пунктот во Велес, иако Министерството најави можност за такво нешто. Откако овој проблем се појави на првиот ден од масовната имунизација, од здравство апелираа до граѓаните да ја покажат СМС пораката дека имале закажано во друг град и ќе бидат вакцинирани во својот. Од здравствен дом Велес потврдуваат дека поради ова вчера имале огромна навалица од граѓани. Ние ги одбивме со образложение, бидејќи кај имаат покана, таму треба да се одат за вакцина. Велес има голем број на лица што треба да одат во Кавадарци да се вакцинират и треба да почитуваат таа покана првично, што е добре дека треба да го задржат правото за имунизација во Кавадарци. Значи, ги молам сите велешени да бидат стрпливи, да не ја подигнеме тензијата. Од Министерството за здравство денеска објаснуваат дека вчерашното сообштение се однесувало на оние граѓани кои добиле нелогични места за вакцинирање, кои припаѓале на друг район за имунизација. Со отворањето на спортските сали за масовна вакцинација, граѓаните имаат можност да се вакцинираат во салите кои не се повеќе од 40 километри оддалечени од местото каде живеат. Отварањето на салите за масовна вакцинација е со цел за пократок период да се вакцинираат што повеќе лица. Како за пример, ако во поликлиниката Букурешт, Скопје за еден ден може да се вакцинираат 350 лица, исто толку лица во спортскиот центар Борис Трајковски се вакцинираат за еден час. Министерството за здравство во план е да отвори сали за масовна вакцинација во Велес, Прилеп, Струмица, но отварањето на овие големи вакцинални пунктови зависи од интересот за вакцинација на граѓаните од тие региони. Поради овие проблеми, премиерот Зоран Заев денеска побара од општините да обезбедат соодветна инфраструктура за масовна имунизација. Бројот на вакцинирани граѓани во земјава вчера е двојно поголем од завчера. Вакцина против COVID-19 во текот на вчерашниот ден примиле нешто над 9000 граѓани. Од здравство велат дека една четвртина од граѓаните над 70 години веќе примиле вакцина. Оттаму апелираат граѓаните што помасовно да се пријавуваат на вакцинација.мк. Тоа бил најбрзиот и најлесниот начин да се стигне до вакцина, велат од здравство.